Повреден 29-годишен мотоциклист од кочанското село Бели во сообраќајка на патот Штип-Кучани. Со моторот излетел од патот кај селото Тркање. 12-годишно дете на велосипед повредено во Злетово. Двајца пешаци се повредени во Кучани и Штип. Возач на камион и сопатник во сообраќајка што се случила на патот Штип-Кучани, во која учествувале товарни возила Фолксваген и МАН влекач. Шестмина повредени во сообраќајни незгоди регистрирани на подрачјето на Штипскиот сектор изминатово дененоќие, од кои четворица се хоспитализирани. Потешко повредениот мотоциклист на клиника во Скопје. Полицијата кај возачот на товарното возило МАН, српски државјанин, и возачот од Кочани кој го управувал возилото Нисан со италијански регистарски ознаки и повредил пешак, утврдила присуство на алкохол. Секторот за внатрешни работи Штип повторно упатува апел до возачите целосно да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да ја прилагодат брзината според условите на патот, да бидат максимално внимателни, да избегнуваат конзумирање алкохол, употреба на мобилни телефони, доколку планираат учество во сообраќајот, бидејќи тие се најчести предизвикувачи на сообраќајни незгоди. Апелираме до пешаците на максимално одговорно учество во сообраќајот. Внимателно учество во сообраќајот не е грижа само на возачите, секој од нас има обврска да се грижи за својата безбедност и да дава личен придонес за непречено одвивање во сообраќајот. Сите сообраќајни незгоди се случиле во временскиот период од 12:20 до 16:15 часот. Сообраќајните незгоди со повредени пешаци се случиле на крстосници во Штип на улицата Сремски фронт и Партизанска. Повреден е 60-годишен штипјанец. Во Кочани сообраќајката се случила на крстосница на улиците 9 Мај со Плачковица, а повреден е 46-годишен пешак од кочанското село Зрновци.